Во председателската ложа, од каде се следеше инаугурацијата на новиот украински председател Петро Порошенко, седеше и Ѓорги Иванов. Македонскиот председател, заедно со останатите светски лидери, го удостоја украинскиот колега за да му посакаат успешна работа во председателскиот мандат. Иванов ја продолжува досегашната пракса, а тоа е македонски председател да присуствува на инаугурацијата на украинскиот колега. Иванов претходно присуствуваше на промоцијата на Јанукович, кога беше представен за председател на Украина. Македонија и Украина имаат одлична соработка и двете земји политички на економски план имаат низа договори. На свечената церемонија во Киев присуствува и председателите на Германија, Австрија, Словенија, Албанија, Полска, Литванија, Романија, Швајцарија, Грузија, Молдавија. Свои представници прати и земите соседи како што се Србија, Грција и Бугарија. Македонските дипломати велат дека Иванов со присуството во Киев постапил правилно. Тие не гледаат никаков проблем што може да се рефлектира на односите со Русија, особено што само еден ден предходно во Нормандија, рускиот председател Путин си подаде рака со украинскиот председател Порошенко. Нивниот вчерашен разговор светот го смета за историски, кој за многумина би требало да значи стивнување на кризата меѓу Русија и Украина. Путин се изјасни дека Русија ќе го почитува како председател и дека тој е легитимно избран од народот, иако истокот во Украина не излезе на гласање. Присуството на Иванов во Киев за дипломатите е јасен потек на Македонија дека ги гледа своите стратешки интереси, а тоа е НАТО и Европската унија.